Средби во Здружението на слепи и Здружението на глуви и наглуви лица одржаа кандидатите за локалните избори на ВМРО-ДПМНЕ во Тетово. Слушнаа за нивните проблеми и ветија дека доколку ја освојат локалната власт, ќе најдат начин за да го олеснат животот на овие лица. Кандидатот за градоначалник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, како и кандидатите за советници од советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ, се во посета на Здруженијата за слепи и Здруженијата за глуви и наглуви лица во град Тетово, а се со цел да ги слушнеме нивните проблеми и барања, со што во иднина, како членови од Советот на општина Тетово, би им помогнале во реализација на нивните барања и во решавање на нивните проблеми, се со цел за подобрување на нивниот живот и нивното функционирање во општеството. Во рамки на денешните активности и средби, кандидатот за градоначалник Горан Маноиловски ја посети конфекцијата Ди Симоне. Дојдовме да ги посетиме работниците од текстилниот кластер, а се со цел да се запознаеме со нивните проблеми со кои што се соочуваат во нашата општина и за да можеме да ги сослушаме и понатаму да им излеземе во пресрет како идна локална власт, да им помогнеме да ги решат тие проблеми и подобро да функционираат. Исто така стоиме на располагање на сите работници од бизнис секторот кои што имаат потреба за контакти и кои што знаат и веруваат и гледаат дека владините економски програми се успешни, да им воспоставиме една комуникација со централните власти за да можат да подобро да ги искористат сите бенефити што ги нуди оваа влада, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, вечерва е на митинг во тетовската населба Ајдучко Маало.